Добро вечер. Гледате 360 степени на МРТ1. Во ова издание на емисијата донесуваме интервјуа со Максим Димитриевски и со Изет Меджити. Прво ќе го видите разговорот со градоначалникот на Куманово и идеен творец на новиот политички субјект во земјава, Движење Знам за наша Македонија, по неговото политичко разидување со СДСМ. Интервјуто го снимивме денеска предпладне во Куманово. Господине Димитриевски, благодарам за ова интервју. И мене ми е чест. Поздрав до вас и до вашите гледачи. Пред точно една недела во хотел во Скопје се случи настан, потпишување на иницијатива за формирање, како велите вие, нов политички субјект. Го нарекувате Граѓанско движење Знам за наша Македонија. Ќе се обидете да го реплицирате примерот од За наше Куманово. Моето прво прашање би било: зошто бегате од терминот политичка партија? Не бегаме од терминот политичка партија, согласно законот тоа ќе биде политичка партија, но во името на таа политичка партија ќе стои Движење Знам за наша Македонија, бидејќи излегува како иницијатива од граѓаните. Во тоа има и пиаровски обид некаков? Нема никаков пиаровски обид. Ние тргнавме со една општа граѓанска непосредна иницијатива за локалните избори во Куманово, со концептот За наше Куманово. Тоа тогаш сѐ уште не беше политичка партија, да. Така е. И потоа, по тој пример, најдовме истомисленици низ Македонија, формиравме уште девет такви граѓански здруженија, но за да учествувате на избори и да немате проблем со собирање на потписи за поддршка, моравме да се одлучиме да регистрираме политички субјект. Иницијаторите, како што видовте, се сите претседатели на овие здруженија од Македонија и дополнително сите оние граѓани кои што беа во салата, и ја користам оваа прилика да им се заблагодарам на сите за масовноста и енергијата што таму се почувствува. Вие сте илјадитиот што на нотар ја даде потребната изјава. Во каква фаза е сега постапката за регистрирање на политичката партија? Па има приберано повеќе од 1000 потписи кај нотар, претходно следеше, не знам зошто, можеби и за прв пат така во историјата на нашата држава да се регистрира политички субјект, а при тоа да се бара од секој поединец да обезбедат државјанство не постаро од 6 месеци, дополнително да се обезбеди и потврда за деловна способност на физичкото лице и со тие документи се вади изјава кај нотар, дополнително ќе се собере иницијативниот одбор, ќе формира собрание од самите потписници кои што всушност ќе усвојат статут со кој што ќе се регистрира политичкиот субјект пред надлежен суд. Кога очекувате дека тоа ќе се случи? Тоа ќе следува веќе оваа недела, значи ќе следува и понатаму ќе зависи од судот, бидејќи ги предавате сите документи, а негово е последно. Да, малку околу тоа што го видовме на тој настан, траеше околу час и половина, внимателно го следев. Двајца од тројцата главни говорници на настанот за потпишување на иницијативата беа едната професорка историчарка со еден неуспешен обид во политиката, се обиде да стане пратеничка 2020 година преку Демократи во изборната единица 1, проверував, добила 217 гласа, најмалку од 14-те пријавени листи. Вториот е поранешен висок армиски старешина, кој што не успеа да добие НАТО сертификат. Како ги коментирате овие два аспекта, да речем? Тоа се двајца од тројцата главни говорници. Имам високо мислење и за двајцата говорници, што се однесува до успехот на професорката. Мислам дека целиот тој резултат на тие избори и на сите претходни до сега е единствено резултат на црно-сивиот свет во кој што ние живееме. А инаку што се однесува до Црно-бел, нејзината, претпоставувам, мислите? Не црно-бел, црно-сив, бидејќи ние бел немаме веќе 30 години во државата и дојдено е време да влезе и некоја посвежа боја на политичката сцена во Македонија, каде што ние како субјект тоа ќе го организираме, ќе им го понудиме на граѓаните. Што се однесува до нивните професионални ангажмани, јас не можам да тврдам во нивно име и тие самите треба да кажат за себе, инаку што се однесува до ставовите, мислењата, состојбите во државата, апсолутно сме истомисленици. Генералот Павле Арсовски, кој што го споменавте, е човек кој што јас го имам запознаено овде како градоначалник, работел и функционирал целиот негов период во рамките на мојот мандат и како претседател на Совет и како градоначалник во Куманово, висок воен офицер. Зошто нема добиено сертификат, тоа треба да се праша претседателот на државата, неговите претпоставени, но како и да е, знам дека истиот води судска постапка, бидејќи сметам дека ние неосновано и многу некоректно ги изложиме нашите највисоки воени официри на еден јавен блам каде што дозволивме на нив да се покажува со прст. Замислете, некој ви Ама дал. Претседателот на државата не ги дава сертификатите. Да, НАТО, но НАТО видете, ги дава. Тој им е претпоставен и секогаш мора да постои образложение за тоа, бидејќи не можете вие да дозволите како организирана држава да давате сертификат државна тајна, како што и јас сум го имал тој сертификат некогаш од позиција на претседател на Комисија за одбрана и безбедност во собранието, а подоцна да ви се случуваат вакви феномени каде што нема да добиете. Вие имате денеска луѓе во владата на високи одговорни функции, па и на полето на безбедноста, кои што до ден денеска немаат добиено ваков сертификат и треба да се побара официјален одговор. Едноставно, голем број на високи воени старешини не се стекнаа со овој сертификат. Зошто? Треба да се прашаат тие кои што го издаваат или пак лично тој на кој што не му е доделен. Да, добро. На настанот видливо отсуствуваше уставното име на државата. Што значи тоа, господине Димитриевски? Значи, еднаш за секогаш да разјасниме овде во емисија кај вас. Република Северна Македонија е официјалното име на нашата држава. Но ниту еден договор, ниту пак било кој член од Преспанскиот договор не забранува да го користите името Македонија. Едноставно, по природа на нештата, никој на Македонецот не може да му го искорени името Македонија од самиот себе си, што значи вас ви е дозволено, вие имате и високи претставници на влада кои што го користат ова име. Во секоја официјална комуникација, од моја страна како градоначалник, со странските претставници на состаноците се користи уставното име, но никој не може да ви забрани како ќе ја ословувате државата во официјалните состаноци. Добро, моето прашање беше повеќе во насока на тоа дали имате проблем со новото уставно име, со Преспанскиот договор и во таа смисла, мислам дека еве одговарате на тоа Секако прашање. Имам проблем, како што имаат проблем и многу граѓани на оваа држава, бидејќи е многу тешко од Македонецот да го искорените Македонија, но како и Па и да во е, Северна Македонија го има Македонија. Овие уставни измени, кои што се на сила, значи не обврзуваат сите да го користиме во официјалната кореспонденција. Сепак на тој настан каде што видовте, ние се обраќавме со Македонија, но во официјалната комуникација тоа беше настан организиран за тие граѓани. Таму во таа сала секако дека ќе биде користено уставното име. На настанот за кој зборуваме, една од темите што доминира беше и прашањето за односите со Бугарија, што директно, што преку алузии. Вие во вашиот настап честопати го споменавте и се навративте на тоа прашање низ различни аспекти. На оваа тема ме интересираат неколку работи. Прво, на пример, зошто ја форсирате таа тема со оглед на тоа што на политичката сцена е прилично гужва на тој план? ВМРО, Левица, значаен дел од својот рейтинг градат на таа тема. Не мислите дека имате многу конкуренција? Не, не мислам дека има многу конкуренција, ниту пак некоја тема форсирам воопшто. Јас ја форсирам, единствената реална тема е, а тоа дека Македонецот и граѓаните на Македонија денеска во Македонија живеат сиромашно. Дополнително, корупцијата е на највисоко ниво и едноставно нема излез од оваа ситуација. А инаку темата за Бугарија, која што јас бев еден од првите во државата која што јавно ја отворив, ако се сеќавате, после она фамозно интервју на БГНС, каде што како градоначалник на Куманово, сакајќи да си го заштитам пред се и личниот, но и интегритетот на мојот град, морав да излезам во јавност и да кажам дека ние сами се имаме ослободено во Втората светска војна, не немаат ослободено бугарски или некои други војски, но како и да е, не ја форсирам темата, но вие новинарите секогаш ми поставувате прашања на таа тема и јас сум должен не поради вас, туку поради граѓаните да одговорам на сите поставени прашања. Е, интересен аспект е овој околу ослободувањето. Сега мислите на Македонија или на Куманово, конкретно во Втората светска војна? Бидејќи еве за Куманово, да речеме, ќе ви цитирам извадок од публикацијата НОП на Македонија, издадена 1964 година на 20 годишнината од ослободувањето на Македонија. Автори се генералот Михајло Апостолски и Јован Павловски, во која се објавени низа фотографии, сведоштва, па и мапи дури. Апостолски, знаеме кој е, водачот на македонската армија, ако можеме така да ја наречеме, во НОП. Вели вака: Првата отечествено фронтовска бугарска армија од 12 до 18 октомври, се однесува на 1944 година, води жестоки борби за позициите во реонот на Чифтеан. Најтешките биле кај Страцин, кои траеле од 22 до 25 октомври 1944 година. Додека тие напаѓаа фронтално, се мисли на бугарските единици, единиците на Кумановската народно-ослободителна дивизија странично ги напаѓаа германските позиции. После долготрајна и тешка битка на 11 ноември 1944 година, конечно единиците на Првата отечествено фронтовска бугарска армија и единиците на Кумановската дивизија го ослободија градот Куманово. Ви го цитирам Михајло Апостолски. Океј. Значи, првин Михајло Апостолски е еден од најголемите воени умови кои што оваа држава во својата историја, понова историја, го имала, но сепак мора да напоменам дека има живи сведоци и учесници и во оваа битка на Страцин и во Народно-ослободителната војна, бидејќи и јас потекнувам од едно такво семејство, па сум имал можност лично да општам и со еден Дане Цеков, и со еден Трајко Бузо, и со многу големи имиња во Народно-ослободителната војна, македонски револуционери кои што биле соборци и на Апостолски, но првенствено и на Христијан Тодоровски Карпош, кој што бил еден од основоположниците на таа борба. Можно е до толку да манипулира Апостолски? Не, видете, само погледнете ја книгата и датумот кога е пишувано и ќе ви стане јасно. Но како и да е, истиот не манипулира, кажува една вистина. Учествувале сојузнички бугарски војски, кои што претходно биле на другата страна, биле фашисти. Зошто таму не е цитиран ставот на Трајко Бузо, кога на самата таа локација која што имам посетено многу пати, тоа е битката на Страцин, излегол сам со група своји соборци и им рекол на истите соборци кои што доаѓаат од Бугарија дека до вчера биле окупатори во оваа држава. Ама мислам дека тоа не е спорно. Промениле, дозволете ми да довршам, и ги промениле униформите, но како и да е, ние тоа го почитуваме, но Македонија ја имаат ослободено македонските партизани во сојузништво со екс-југословенските партизани. И мислам дека е максимално некоректно да се импутира на македонскиот народ денеска дека тој кој што своевремено всушност ни има поробувано под палка на фашизмот, денес потоа да не ослободува. Имаше една случка, јас бев првиот политичар кој што го одбележа овој заеднички датум. Па тоа сакав да ве прашам, што баравте на тогаш борбата на Страцин? 22 октомври 2017 е тоа. Има многу гости од Бугарија, вие сте практично единствениот висок представник од македонска страна. Значи, на тој ден јас како ново избран градоначалник беше побарано од мене, од тогашниот премиер господинот Заев, да отидам и да ја посетам оваа манифестација која што беше во организација на Здружението Запварс, тоа е ветеранско здружение на пензионирани полицајци, воени старешини од активен и резервен состав од Куманово и нивните колеги од Ќустендил. И тоа беше во рамките на оние одбележувања за зближување и одбележување на заедничките позитивни датуми од поновата македонско-бугарска историја, каде што бев замолен да го посетам овој настан. Посетата на тој настан претходно исто така ја посетив и Кумановската битка, која што на исто место на Зебарњак се одржува. Бев фасциниран од организацијата и од почита кои што присутните таму ја покажаа, но сакам да потенцирам една работа. На првото обраќање, господинот Иван Сечанов, кој што и како возрасен човек, мислам дека е доктор на науки од Бугарија, е претседател на Патриотското здружение на Република Бугарија, излезе со свое обраќање каде што рече, ќе цитирам: „Во оваа борба загинаа многу бугарски и многу македонски партизани, кои што беа антифашисти, но бугарската страна претходно беше обучувана од истите тие Германци против кои што се бореше. И тоа беше, жртвите од бугарска страна беа големи, но тоа беше влог на Бугарија на самиот крај на Втората светска војна, за да не ја доживее својата трета национална катастрофа.“ Тоа кажува се. И видите, тоа го одбележавме многу конкретно. И јас, поради моето појавување таму, добив орден од страна на господинот Каракачанов, тоест како претставник на Министерство за одбрана. Во делот јавни настапи кажувате дека тоа ви бил втор орден од Каракачанов. Дозволете ми, значи, следната година повторно бев таму, но веќе говорник не беше господинот Сечанов, туку говорник беше некој од претставниците на Историскиот музеј од Бугарија, кој што во едно обраќање, кое што не бих сакал воопшто да го напоменам дека беше својствено на самиот момент, рече: „Тие бугарски земји, натопени со бугарска крв, денеска тука сме дојдени да чествуваме во нивно име“ и така натаму. Покажан еден невиден шовинизам, на што имаше општа реакција од присутните, дури и господинот Сечанов реагираше на таквиот настап и дојде со мене да положи цвеќе на македонскиот споменик. Еве, потенцирам, истражете малку ко новинари, па побарајте го господинот Сечанов и прашајте го за мислење, бидејќи истиот рече дека е учесник на таа битка, учествувал како антифашист, додека, за жал, сѐ уште некои поединци размислуваат како фашисти. И ние, иако договорот со Република Бугарија не беше никаде објавен, беше тргнат од очите на јавноста и така натаму, ние тој договор на самиот почеток го доживуваме како во вистинска смисла на зборот. Да, заради динамика во разговорот. Што толку многу ве вознемирува во преговарачката рамка на Северна Македонија со Европската Унија и во протоколот што го потпишаа Османи и Генчовска, бидејќи во јавните настапи е очигледно тоа? Првично, на самото потпишување претходно следеа голем број на негации од официјална Софија и нивни официјални претставници, без разлика дали се работи претставници кои што доаѓаа од парламентот, од владата, за господинот Каракачанов и да не говорам, а во ниту еден момент немаше демант на таквите изјави и ставови од повисоки претставници од власта од Софија. И се создаде една општа клима на нетрпение во јавноста, каде што ние политичарите, ете, со таквите потези од наша страна се обидувавме да бидеме во својство на медијатор, но на крајот на краиштата мора да го заштитиме сопствениот интегритет, тоест интегритетот на нашата држава. Може конкретно. Не можеме да дозволиме да ни се менува историја. Не можеме да дозволиме никој да ни ги ревидира ставовите и не можеме да дозволиме да не убедува никој дека ние имаме заедничка историја. Македонија има сопствена историја која што ја креирале нашите предци. Такви сме биле, какви што сме биле во историјата и резултатот на таквото делување е денешната наша историја, но исто така и обврските кои што ги презема нашата страна се многу поголеми во делот на зголемување на ризиците за губење на идентитетот, на пример, македонскиот јазик, македонската култура и воопшто македонизмот. На пример, македонскиот јазик каде гледате? Да речеме, прв пат во историјата на односи на оваа земја со ЕУ се потпиша еден договор во кој што во јазичната клаузула јасно пишува дека е потпишан и на Macedonian, на македонски јазик. Прв пат во историјата на односите. На кој јазик би требале ние како суверена, независна држава да потпишеме било каков договор? Ама прв пат сега се потпиша. На француски или на македонски? Не, не, не. И до сега биле потпишувани на македонски, ама пишувало на официјалните јазици на страните потписнички. Сега прв пат, откако почнавме пристапни преговори со ЕУ, прв пат се именуваше јазикот како македонски. Не бидејќи велите дека во пристапниот процес на ЕУ може да биде доведен во прашање македонскиот јазик. Тоа е тврдењето и фразата на владата во однос на Фронтекс, кога се повикува дека сме постигнале голем успех и резултат, пак сме потпишале еден ваков битен договор, кој што е потпишан на македонски јазик. Не, договорот сам по себе не е важен, важна е јазичната клаузула. Но, видете, ако одите назад во генезата, ќе видите дека има и други документи во историјата на нашата држава, отворете ги архивите на МАНУ. Има еден труд, а тоа е пишуван од македонски и бугарски врвни академици, каде што се зборува, насловот мислам дека е „Македонскиот и бугарскиот јазик, различностите и сличностите“. Значи, тие на повисоко ниво виделе, дале свои мислења, видувања и на крајот заклучиле дека треба да продолжиме да соработуваме. Но овде суштината е, видете, голем број на непринципијалности. Првин денеска јас од позиција на градоначалник, кога разговарам со претставници од Франција, дури тоа сум го почувствувал и во Франција, во Дижон, и отворено зборувам дека францускиот предлог е многу некоректен и непринципиелен предлог кон Македонија, истите велат тоа не е француски предлог, тоа е европски предлог. Кога ќе седите со претставник од Европската унија или од некоја друга држава членка и ќе кажете предлогот кој што е француски, всушност е европски, тие ви велат не, тоа е европски предлог, не, тоа е француски предлог, не е европски предлог, што значи дека има една општа неусогласеност, но истиот е штетен за нас и мора да претрпи одредени корекции. Добро, ќе ни треба една цела емисија, може во следните месеци, да речеме, да организираме едно интервју само на оваа тема и да ги издебатираме сите аспекти. Но сега дозволете, во интерес на динамиката на овој разговор. Дали на ист начин реагирате на негирањата и од други соседи кои што доаѓаат кон Македонија и македонците? Апсолутно, да. Еве, сакам да ве прашам за еден конкретен настан. Вие сте му домаќин на Драгослав Бокан оваа година, на 26 јануари, на Светосавска академија, овде во Куманово. Бокан за Македонија вели дека е вештачки конструкт кој треба да се распадне. Дозволете да ви цитирам еден негов настав. „Целата историја на модерна Македонија е некој вид артифициелна операција, конструкт на нешто што не е јасно дефинирано, ниту црковно, ниту народно, ниту државно.“ И така натаму. „Приказната за Македонија е приказна за еден вештачки конструкт, каков што беше Југославија, и сите вештачки конструкти се распаѓаат како што се распадна Југославија.“ Вие сте му домаќин на Бокан, беседите заедно Да ви кажам искрено, ни знам кој е Бокан. Ама му бевте домаќин, нели? Не сум бил домаќин, бидејќи тоа се се настани во рамки на програмата за одбележување на културни настани и манифестации, кои што ги организираат различни организации, здруженија, организации на етнички заедници кои што живеат во нашиот град, а еве ги зад мене кои се сите, ги имаме вкупно Да знаевте, ќе реагиравте? Апсолутно дека ќе реагирав, ни знам кој е Бокан и јас секоја недела имам некаков настан поврзан со заштита на правата на етничките заедници. Нити сум домаќин, нити сум организатор на настанот, а секогаш кога некој јавно и транспарентно не негира и доколку имам информација за такво нешто, реагирам. И многу пати можете да видите мои ставови и за официјалната политика на Србија. Видете, да бидеме многу поконкретни со граѓаните. Почувствувам дека прашањето води во насока, вие сметате дека сме поблиски со србите, а не со бугарите. Дали имаме двојни стандарди? Дали имаме двојни стандарди ние како македонци во односот кон Бугарија и кон Србија? Оти знаете како, секоја втора недела во српскиот печат, и тоа не во било кој, не во маргиналниот, во мејнстрим печатот, ќе прочитате колумна за тоа дека ова е стара Србија, дека овде се случувала десрбизација. А не реагираме на тоа како општество. Видете, сега ќе се обидам во кратки црти да објаснам по однос на македонските, бугарските и македонско-српските односи воопшто со сите наши соседи, но пред се ставајќи акцент на овие два наши соседни народи. Дали сме блиски со бугарите? Да, итекако, дефинитивно. Вчера имав пријатели од Бугарија на гости. Со народот немаме никакви проблеми. Ние имаме проблеми со политиките кои што во континуитет доаѓаат од официјална Софија и се немаат променето ни еден милиметар од 48-ма година назад. Нас Србија не ни го негира ниту јазикот, нити културата, нити идентитетот. Официјално, да. Дозволете ми да довршам. Значи, Србија го искористи моментот, токму во овој момент и го реши проблемот со црквата кој што тлееше со децении. Зошто е така? Едноставно ние сакаат да бидат поблиски со нас во оваа оддалеченост со Бугарија. И затоа многу пати велам дека ние нашиот проблем со соседите, особено со соседна Бугарија, треба да го решаваме на релација Скопје, Софија, Брисел, бидејќи Брисел во моментов ја превзема улогата на преговарач со потпишување на самиот, прифаќање на самиот француски предлог и потпишување на протоколите, ние еден билатерален проблем го трансформиравме во мултилатерален проблем, иако претходно тоа беше укажано и од претставници на нашиот најголем стратешки партнер, а тоа се Соединетите Американски Држави. Но луѓето велат, ние не можеме да ве браниме повеќе од вас самите. Во меѓувреме, претседателот, премиерот и сите останати си отишле во Брисел, се договориле за тие услови и тоа е тоа и ќе треба да објаснуваат и сега и во иднина што всушност тоа потпишале и зошто тоа го направиле, кои се мотивите, бидејќи претходеа и потпишување на некои други договори за кои до ден денеска се влечат одредени шпекулации, а никој не излегува да коментира или демантира. Малку околу новата партија. Каде идеолошки би ја сместиле на политичкиот спектар? Значи, Знам ќе биде центар кон лево, партија која што е определена, која што првенствено се формира од граѓаните. Иако самиот велите дека по однос на националните теми имате десничарски ставови. Видите, тука нема простор за никаква дискусија, не само јас, сите политички субјекти во државата, неопходно е да ги имаат таквите ставови по однос на националните прашања. Дали идеолошки себе си се дефинирате како социјал? Национализмот, се импутира национализмот, но многумина што се обидуваат да го кажат тоа, всушност не ја разбираат суштината на национализмот. И јас сум, значи, човек кој што има патриотски чувства, се состанав заедно со свои истомисленици. Сметам дека Македонија е загрозена како никогаш до сега по однос на својот идентитет, а доколку не постои идентитетот и јазикот, не постои ни државноста, и ние сме една од ретките држави на која што се обидува да импутираат мултиетничка држава како уредување, а не мултиетничко општество. Вие сепак, уверен сум дека знаете дека согласно теорија на држава и право, вие имате два типа на држави. Едните се прости, другите се сложени. Првите се републики и монархии, другите се федерации и конфедерации. Ние сме во онаа првата група на просто уредување. Никаде не постои феноменот мултиетничка држава. Некој мултиетницизмот се обиде да го импутира во државата како облик на државно уредување. Значи, ние градиме мултиетничко општество, Куманово е пример за тоа во Македонија, и е Македонија во мало, но дополнително ние во моментот истото мултиетничко општество го трансформиравме во биетничко општество, а тоа е македонскиот народ и албанската етничка заедница. Има многу успешни држави со слични политички системи, како Белгија, како Швајцарија, но тоа е дебата за Мала дигресија, имаат сериозни проблеми некои од тие држави, но друга страна е, тие се созреани и стари демократии, да, можат да експериментираат. Нам ќе ни треба време, камо среќа еден ден сите да се чувствуваме како граѓани, а да ја изградиме во вистинска смисла на зборот македонската нација да биде за сите, бидејќи недозволиво е кога ќе одите вие во странство да го извадите македонскиот пасош и кога ќе ве прашаат што сте вие, да кажете дека сте припадник на некој друг народ, а не на македонскиот. А дали сѐ уште се дефинирате себе како социјалдемократ? Идеолошки зборувам сега, не како член на СДСМ. Апсолутно да. Значи, по однос на социјалните, економските и сите останати политики, јас сум социјалдемократ, но не либерален социјалдемократ, туку социјалдемократ кој што дава еднакви права и можности на сите, но првенствено доколку сакате да користите социјална или друга помош од државата која што е должна да ви ја обезбеди, првенствено ќе мора и да го заслужите тоа. Во таа смисла, уште едно прашање. Каков е вашиот став за правата на ЛГБТ луѓето, да речеме? Секој може да прави во својот живот што сака и со сопствениот живот како сака и да живее на начин како што тој ќе определи, согласно законот, уставот и сите правни акти кои што се на сила. Јас потекнувам од едно традиционално семејство, за мене такво нешто е страно, сум немал такво искуство, велат дека луѓето го менуваат својот став или мислење кога тоа ќе го почувствуваат на сопствена кожа. Традиционалист сум по убедување, имам против заеднички бракови, имам против менување на полот на моја сметка или на сметка на граѓаните, а секој кој што сака да плати, може да стори буквално се со својот живот. Имам голем број на своји соработници и некои од нив ми имаат признаено дека припаѓаат на таа заедница, некои не воопшто. Немам никакво негативно мислење кон нив како индивидуи, но сметам дека самото движење е пренагласено и наметнува одредени ставови и мислење на останатите кои што живеат традиционално. Сите оние паради кои што се организираат и сите тие организации, пренагласување на овој проблем само создава дополнителна фрустрација кај мнозинството за одбивност, бидејќи гледаме што се случува во регионот и традиционалните средини како нашата, луѓето се самоорганизираат и паралелно со парадите на гордоста организираат паради со семејства и така натаму. Инаку секој во 21-виот век може со сопствениот живот да прави што сака и да живее Завршуваме, толку е времето. Само уште едно прашање имам. Кој го плати настанот во хотелот во Скопје? Значи, ние се финансираме исклучиво со прибирање на чланарина од нашите членови. На чие име е фактурата? На име на Здружение за наше Куманово има склучено договор. Здружение за наше Куманово прибира, значи има над 1000 членови во Куманово, прибира редовно месечна чланарина од сите членови, почнувајќи од обичниот член 60 денари, па до членовите на извршниот одбор 1000 денари и го собираме тоа како износ. Јас лично како градоначалник донирам дел од средства на сметка, од моја официјална сметка, и верувам дека така ќе продолжиме и како политички субјект да се финансираме, бидејќи во спротивно сите оние донации кои што ви доаѓаат на рака, под рака или од разно разни сметки, како што тоа го имаат во моментов останатите политички субјекти во државата, еден ден ви излегуваат на нос. Дали ќе успееме во тоа? Мислам да, зошто? Бидејќи тоа веќе го поминавме на локалните избори. На изборите парите не се одлучувачкиот фактор, туку поддршката од граѓаните и сметам дека ние на овие избори не можеме да се бориме со финансиски средства со останатите, а ќе се бориме заедно со граѓаните што се однесува до Законот за финансирање на политичките субјекти и медиумската застапеност, истиот ќе мора да биде сменет, како што еден од првите закони кои што ќе го смениме по доаѓање на власта ќе биде последниот казнен законик и Македонија ќе ја направиме самоодржлива држава во која што секој ќе одговара пред законот и ќе има владеење на право, ќе сузбиеме корупцијата. Да. Како исто така како што тоа го направиме во општина Куманово. Нека заживее партијата, ви ветувам, пак ќе ве поканам во 360 Ќе ми биде чест. Ви благодарам и на вас. По интервјуто со Максим Димитриевски, како што најавивме и на почетокот на емисијата, следува разговор со Изет Меджити, пратеник во Собранието и претседател на новоформираната партија Демократско движење. Интервјуто со чаирчанецот Меджити, кој се обидува да ја предизвика својата довчерашна партија ДУИ, го снимивме во четвртокот на 12 октомври. Во седиштето на политичката партија Демократско движење разговараме со лидерот Изет Меджити. Господине Меджити, благодарам за овој интервју. Faleminderit për ftesën. Ако целта на секоја партија е да дојде на власт, а ако бидеме објективни, Демократско движење само тешко може да стигне до мнозинство во парламентот, што е вашиот план? Избори се ближат. E para, domethënë, formimi i një partie politike nuk është një risi si arrish në skenën politike. Në parim edhe unë kom qenë kundër, domethënë, sepse defaktorizon votën, përçan votën. Prandaj me 13 gusht, që në themelimin e Lëvizjes Demokratike, një paralelisht kemi kontribu, domethënë, edhe në unifikimin e opozitës shqiptare, së bashku me Lëvizjen Besa dhe Alternativën, dhe nëse deri në korrik ka pas dilemë se çka paraqet opozita, tani më qytetarët kanë alternativë, kanë një opozitë të bashkuar shqiptare, e cila do ketë platformën e vet, do ketë programin e vet, dhe do mundohemi të jemi jo një opozitë klasike vetëm të kritikon, po paralelisht pra të kritikojmë, të konstatojmë gjërat, të luftojmë dukuritë e këqija, gabimet dhe të njëjtën kohë pra dalim edhe me vizionin tonë, ofertën tonë deri si ofertë i qytetarit. Досега имало многу обиди да се урне ДУИ, па дури и преку вакви пребези, слични на вашиот, да се потсетиме на Гзим Острени. Мислам дека дури Бесана Касами може да ја сметаме за дериват на ДУИ, но никој досега не успеал ниту да се доближи, а не да го победи ДУИ. И сега анкетите, ако ги гледаме бројките, ДУИ го фаворизираат и за следните избори. Nuk mendoj, domethënë mund të jetë kjo që po ndodh me Bashkimin Demokratik për Integrim nuk ka ndodhur këto 20 vite. Aferat e përditshme, aferat korruptive, aferat shëndetësore, aferat, domethënë, dështimet në gjitha premtimet dhe programin zgjedhor, mendoj që kjo do i kushton tek qytetari. Pra, synimi jonë është që kjo opozitë e bashkuar të del edhe me ofertë dhe vizion, dhe mendoj që kjo do jetë sfiduese në këto zgjedhje. Ato që e njohin skenën politike, e dinë që edhe unë kom qenë pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim, dy herë kom qenë edhe shef shtabi në nivel republikan, pra edhe në kohën më të vështirë 2008-ën, pra e njoh mirë subjektin. Mendoj se ka deviju nga idealet, ka deviju nga programet, nuk ka çka ofron më qytetarit, është, ka skadu, domethënë, kjo ekip, i ka skaduar koha. Andaj, ato, domethënë, nëse analizojmë politikisht, 2002-2006 ka fitu me moton BDI UÇK, 2006-2012, pra ka pas një opozitë shumë të dobët, pra në krye, domethënë, siç është Partia Demokratike Shqiptare. Prej 2012 e këndej, populli, shqiptarët në Maqedoni kanë votu për ndryshime. Edhe anketat, edhe numri, domethënë, rezultatet zgjedhore, dëshmojnë që populli e do ndryshimin, dhe kjo nuk ka qenë aftësi e BDI-së, kjo ka qenë më tepër paaftësi e opozitës, andaj ne do përmirësojmë këtë gabim. Tani më kemi një opozitë të bashkuar, e konsoliduar, e cila nuk e ka hallin e bajraktarizmit, po thjesht pra ka ardhur në përfundim që situata është alarmante me migrimin e të rinjve, alarmante është në aspektin ekonomik, alarmante është me devijimin siç janë kazinot, kreditë e shpejta, dukuritë negative, pra është një qeverisje jo që nuk i përmbush programin dhe ato që i ka premtuar në zgjedhje, po është një qeveri e cila është Дел од овие работи не се нови за кои што зборувате како феномени. Кога бевте дел од ДУИ, не зборувавте вака отворено за тоа? На пример, тема казина. Казина не е од сега тема. Казина е со децении проблем. Pa. E para, domethënë, më herët në BDI ka pas, nuk ka ndodhur, pra, pas formimit të kongresit, 3 vite mos ketë kryesi qendrore, mos ketë debat, mos ketë analiza. Mendoj që edhe ju e mbani mend ato debatet e gjata, mbledhjet e gjata, ka 12 orë, 14 orë, dhe mendoj se aty janë përmirësu shumë gjëra, domethënë, gabimet e njëri tjetrit, e kemi ndihmu njëri tjetrin dhe kemi ndalë do procese negative. Sa i përket kësaj dukurive të fundit, Lotarisë së Maqedonisë, e tham me shumë përgjegjësi, jo Bashkimi Demokratik për Integrim, po edhe PPD-ja prej viteve 90-ta deri më 2020 nuk ka pretendu parti shqiptare që të ketë drejtorin e lotarisë, që të pozicionohet te lotaria, që të kontrollon kazinot, që në dy kazinot kryesore, pra bordet udhëheqëse të udhëheqen nga familjarë dhe njerëz të kabinetit dhe anëtar kryesie qendrore, kryetar dege, pra këtë nuk e ka bo Bashkimi Demokratik. Ама имате вие блиски во тој бизнис? Për shembull? Го знаете името сега, да не го именувам човек. Ja. Рафет Муминовиќ. Rafet Muminoviq është i afërt me mu vetëm pse është qytetar i Çairit. Domethënë, nuk ka asnjë afërsi, as familjare, as gjë tjetër. Ai ka udhëheq Ligën e Boshnjakëve, Partinë e Boshnjakëve, e cila, domethënë, ka qenë në koalicion me Bashkimin Demokratik për Integrim, me Ali Ahmetin, Domethënë, nuk ka bo koalicion me Ама на следни избори ќе трча за вас. Dhe një periudhë, domethënë, ka qenë edhe anëtar i kryesisë qendrore të Bashkimit, deri Bashkimit Demokratik për Integrim. Pra, nuk ka asnjë lidhshmëri unë dhe edhe ai. Kjo është një tendencë, domethënë, kur i kemi zonë, domethënë, me emra në borde, me dy kamë, domethënë, të futur në kazinot, në kredite e shpejta, mundohen gjejnë diçka që, për thonë, të gjithë jemi të njëjtë, pra të gjithë jemi të përzier. Unë e tham me shumë përgjegjësi, domethënë që unë dhe askush nga Lëvizja Demokratike nuk ka asnjë lidhje me këtë biznes të kazinove, prandaj edhe e tham haptazi, e thash edhe në një medium, po e tham edhe tek ju, për mu më e mira është të mbyllim krejtësisht kazinot, sepse ato nuk i sjellin dobi shtetit dhe qytetarëve. Дури и на Рафет Муминовиќ. Pa. Околу обединувањето на опозицијата за кое што зборувате, што е со Алијанса за Албанците? Дали разговарате со нив? Наративи. Бидејќи тие се реално власт сега. Po, ata fatkeqësisht mendoj, nëse e shohim çka mendon anëtarësia e tyre, strukturat e tyre, në vend se të kishin qëndruar dhe ta mbajnë bajrakun e opozitës, ata në një qeverisje të këtillë pra u futën dhe u shndërruan pra në paterist për ta shpëtuar Artan Grubin qeverisjen, sepse nuk do kish numra, do kish rrethana krejt tjera. Po atë është çështje e mbrendshme. Mendoj që elektorati i Aleancës për Shqiptarët është ndërtuar mbi narrativin, domethënë anti-BDI, anti-politikave të Bashkimit Demokratik për Integrim në këto 15 vite, dhe mendoj që nuk janë rahat në një kombinim pra me Bashkimin Demokratik për Integrim. Unë jam i bindur që edhe nëse mbesin pra në listat e përbashkëta me BDI-n dhe me Partinë Demokratike Shqiptare, elektorati i dëshpëruar i tyre ose do qëndron në shtëpi ose një pjesë e mirë do voton opozitën shqiptare, sepse ato e përkrahin frymën opozitare. Dhe duke e ditë këtë, unë i bëj apel, pra edhe e shfrytëzoj rastin edhe këtu, që ta rishqyrtojnë pozicionin e vet dhe të vinë këtu ku e kanë vendin, pra tek opozita shqiptare, ta bëjmë ndryshimin, të krijojmë një erë të re politike në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sepse do jetë e shëndetshme për demokracinë, e shëndetshme për proceset. Има и обратни анализи дека ДУИ плус Алијанса е убедлива победа против трите други партии. Mendoj që anketat dhe terreni nuk e thotë këtë. Ne jemi në një situatë që është shumë e ngjashme me vitin 2016, ku populli është i frikësuar, sepse tash ka një presion të hatashëm nga ekzekutivi, edhe kryesisht nga Bashkimi Demokratik për Integrim, të cilin edhe unë më nuk po e njoh. Gjithë ne që menduam ndryshe u shkarkuam nga pozicionet. Тоа искуство зборувате? Ne. Përkundrazi, domethënë, ma herët kemi pas mendime ndryshe dhe ato mendime janë diskutu në kryesinë qendrore, janë debatu dhe shpeshherë dhe kanë ditë edhe të fitojnë mendime ndryshe dhe i ka dalë mirë shqiptarëve dhe Bashkimit Demokratik për Integrim. Kësaj radhe, pra, tjetërsimi shifet bash aty që u shkarku nga pozicionet qeveritare, u shkarku nga pozicionet partiake, nuk ju mjafton kjo, largohen nga puna, gjithë ato që janë me kontratë vepër, bile shkojnë aq larg që edhe në një higjienë komunale, pra i prekën punëtorët, ato të cilët e kanë ekzistencë, domethënë, me atë mbajnë familjet e tyre, dhe mirëpo situata është identike me vitin 2016, atëherë kum qenë në taborin tjetër, ku ne kemi pas shtabet përplot, percepcioni që ka qenë krejt ndryshe, po ditën e zgjedhjeve rezultati është ndryshe. По избори, меѓу, условно кажано, македонските партии, каде гледате партнер? E para, domethënë, ne nuk mund ta ndryshojmë realitetin politik në Maqedoni. Ne jemi të fokusuar tash rreth unifikimit të opozitës shqiptare, rreth detektimit dhe luftimit të këtyre dukurive të pozitës, të cilët ka një devijim të skajshëm, dhe paralelisht po punojmë, domethënë, edhe ndërtimin e programit, platformës tonë, ideve, domethënë, të cilët janë joshëse për qytetarin shqiptar, për votuesit shqiptar. Кога го споменувате ова, ајде да ве прашам идеолошки, како се дефинирате себе, каде сте вие вредносно? Qendër në të djathtë, domethënë, pra du ta potencoj që forcat tona, domethënë, dhe energjitë tona, departamentet tona do fokusohen tek oferta e mirë e qytetarit, Dhe kjo do bën ndryshimin tek shqiptarët në Maqedoni. Ne do jemi fitues në zgjedhjet e ardhshme, ndërsa në taborin maqedonas. Не само етничка понуда. Po, është e vërtetë që nuk do jetë vetëm etnike. Ne ju bindi edhe në këtë emision që oferta jonë, propozimet tona, domethënë do jenë në dimensionin e arsimit, në dimensionin e shëndetësisë, ekonomik, të cilët do i tangojnë qytetarët, jo vetëm shqiptarët, po qytetarët në Republikën e Maqedonisë. Кој е поприфатлив партнер за вас, ВМРО-ДПМНЕ или СДСМ, имајќи ги предвид ставовите на двете партии? Nuk lodhemi me atë punë, ne kemi lënë qytetarit maqedonas të përcaktohet, domethënë, ai cili do jetë fitues, ai cili do Ако го изберат ВМРО-ДПМНЕ, ќе одите со ВМРО-ДПМНЕ? Se fundi fundi, domethënë, numrat në parlament do determinojnë, domethënë, qeverisjen e re. Pra, du ta rikthej që fokusi do jetë tek zgjidhjet, domethënë, dhe për shumë çështje nuk na kanë faj vetëm pala maqedone, siç është çështja e arsimit, ku ne do dalim me idenë tonë, pra që edhe pse janë tre universitete në gjuhën shqipe, prap 30 deri 40% e maturantëve më të mirë shkojnë në Universitetin Kiril dhe Metodi. Колку пати Kjo do na detyron, domethënë, që ne do dalim me idenë për fuzionimin e tre universiteteve, të cilët nuk ka nevojë të mbyllen, mund njëri të jetë për shkencat teknike, njëri për shkencat natyrore, njëri për shkencat shoqërore, po me automatizëm kjo do e rrit vlerën e atij universiteti në listën e Shangajit dhe do ofron qytetarëve, domethënë studentëve, një diplomë shumë më Кога сме кај потенцијалните партнери по избори, колку пати на ден зборувате со Христијан Мицкоски? Pothuajse as nuk ndodh, domethënë, jo në ditë, po as brenda muajit. Domethënë, ne jemi të fokusuar kryesisht pra në ndërtimin e strukturave të Lëvizjes Demokratike, strukturimin, programin, idetë, kontribuojmë në përditshmëri, domethënë, edhe për unifikimin dhe qëndrimet unifikuese të opozitës shqiptare, dhe nuk na mbetet kohë që të merremi Во еден друг ваш јавен настап рековте дека и СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ треба да знаат дека услов за соработка по избори ќе биде да се донесат уставните измени. На што точно мислите кога го кажувате тоа? Може ли да појасните? Domethënë, shumë qartë jemi në këtë qëndrim, që prioritet mbi prioritete i qytetarit shqiptar dhe i qytetarit në Republikën e Maqedonisë së Veriut është integrimi evropian dhe ne jo me çdo kush do jemi pjesë e ndonjë ekzekutivi i cili nuk do ketë, domethënë, prioritet ta fillon, domethënë, punën si ekzekutiv me integrimet evropiane. Значи, услов се уставните измени поврзани со така наречениот француски предлог. Ne nuk kemi zgjidhje tjetër, nuk kemi alternativë tjetër, pra ne nuk e shohim veten të jemi pjesë e një ekzekutivi i cili nuk do ketë orientimin euroatlantik. Dhe këtë e kemi dëshmuar para dy viteve, domethënë ishte kontribut i Kastriot Rexhepit dhe imi, që arritëm pra ta mbajmë Maqedoninë në rrugën e euroatlantike. Përndryshe, mos ishim ne, kontributi i Lëvizjes Demokratike tani më. Ако вие бевте човекот за врска со Кастриот Реџепи, тоа беше и идеолошки трансфер или лукративен трансфер? Ne, përkundrazi, domethënë, unë e tham me shumë përgjegjësi, po mos ishte lëvizja e zotit Kastriot Rexhepi, sot në qeveri do ishte Levica, dhe nuk e di a do ishte Maqedonia kjo që është edhe e drejtuar kështu si është. Уште малку за тоа што мислите дека ве прави различни од ДУИ. Вие лично, господине Меджити, сте долго во политика. Од 2005 до 2017 сте градоначалник на Чаир. Пратеник сте, висок функционер на ДУИ во меѓувреме. Тоа троши, ќе се согласите. И политички, и од аспект на корупција. Зошто на Изет Меджити да гледаме различно од Артан Груби, да речеме? Особено што Артан Груби не бил толку долго на позиција како вие. Pa paramendo po të ishte. Domethënë, kaq gjatë në politikë, në çfarë derexhe do ishte Bashkimi Demokratik për Integrim? Ose situata politike. Ajo që mund ta them është që shqiptarët në Maqedoni prej 2012 e këndej e duan ndryshimin, dhe ajo është e shëndetshme për demokracinë dhe proceset. Është fakt që nuk ka qenë problemi te populli, nuk ka qenë te aftësia e qeveritarëve, po ka qenë te paaftësia e opozitës, të cilët nuk kanë qenë qëndruar unik, nuk kanë dalë me platformë të përbashkët. Edhe unë du t'i kontribuoj, domethënë, kësaj çështje që të vjen deri tek ndryshimi për shqiptarët në Maqedoni. Po pa bo ndryshimin tek Bashkimi Demokratik për Integrim, nuk mund të vjen ndryshimi tek shqiptarët, sepse ato kanë pas më shumë se 50% të votave Да ве потсетам на коментарот на господинот Ахмети дадено во интервју за 360 степени, кога го прашав зошто дозволи едно негово политичко чедо, како Изет Меджити, да си оди од ДУИ. Тој рече, па сега кога Меджити зборува против ДУИ е исто како кога ќе плукнете нагоре, плунката ќе ви падне во лице. Сакајќи да каже, сега кога Меджити зборува за тоа дека ДУИ е криминализирана, дека има корупциски скандали, како себе си се иззема од сето тоа? E para, kjo që ndodh në BDI, domethënë, nuk ka ndodhur në 20 vitet e kaluara. Domethënë, nuk flas unë, nuk, flasin mediat, flasin aferat. Дали можеби навистина медиумите се заслужни за тоа? Ние 20 години речиси и да не се занимававме со така наречените афери, бизнис интереси на ДУИ. Не е дека веројатно ги немало. Еве, на пример, сега да ве потсетам, деновиве се појавува еден податок дека Општина Чаир, сега под раководство на господин Ганију, во ваше време, со две фирми, со исти сопственик, има склучено договори вредни повеќе од 15 милиони евра. Po. E para, domethënë, më herët, domethënë, në BDI ka funksionu organet, ka funksionu debati, ka funksionu debati pro e kontra dhe ka ndodhur, domethënë, që të ketë një korrektor apo edhe një opozitë brenda BDI-së që i ka ndalu shumë procese. Mu më vjen keq që me këtë, me mend të zotit Grubi, më vjen keq që zoti Ahmeti ka ardhur në këtë derexhe, që të përfolet, domethënë, për mënyrë të përditshme, për afera korruptive, të cilët nuk kanë qenë karakteristikë e BDI-së në të kaluarën. Одговорете Jo ми за двеве фирми, за Енергоинвест Трейд и за Бауер БГ, за кои што се појави информација дека и во вашите мандати и сега практично исти сопственик имаат, а се склучени бројни договори во голем износ за општински буџети. Përgjigjem parën se dy pyetje ishin, domethënë, kjo është nën pyetje. Atë që du ta them, në këto biznese pra të dyshimta, e flas me shumë përgjegjësi, kazino, kredite shpejta, që është legalizimi i fajdës, dhe disa tjera, pra asnjëherë nuk ka qenë involvuar Bashkimi Demokratik për Integrim në të kaluarën. Е, добро, била во други бизнеси, во градежништво. Këto janë dukuri devijante të cilat sjellin, domethënë, Може ли да ве прашам за нешто? Чив изуме да се градат згради без одобрение за градба во општина Чаир и да се легализираат со тоа што ќе се заведуваат под стари архивски броеви? Чив изуме тоа? Da. E para, domethënë, se defokusove, desha të përgjigjem pyetjen e parë. Po, okej, absolvum, domethënë. Sa i përket kampanjës tash që ka fillu, sepse kontrollojnë media, kontrollojnë portale, për tenderin, domethënë, 16 milion euro, ka të bëjë me sheshin Skënderbej, që ka mbi 10-15 vite, që kanë qenë mjete të qeverisë së Maqedonisë, të lëshuara në buxhetin, por të dedikuara për projekt konkret. Domethënë, nuk ka, sa i përket ndërmarrjes, e njëjta ndërton edhe sot, domethënë, prokurorinë e ka marrë ta renovojë, janë firma, domethënë, me kapacitete serioze. Sa i përket komunës, mendoj që mjaftueshëm kom qenë atje tre mandate dhe nuk ka asnjë vepër penale në këto 20 vite, domethënë si kryetar komune. E dyta, што не значи дека не се случило, можеби не е откриено. Што ако се докаже дека навистина има злоупотреба на стари архивски броеви за легализација на нови дивоградби? Sa i përket, domethënë, ndërtimeve të egra, në nivel të Maqedonisë ka mbi 500 000, domethënë, dhe nëse shtojmë me numrin e banorëve, domethënë, do del që çdo familje, domethënë, është involvuar te ndërtimet e egra. Nëse nuk do kish ndërtimet, dhe ndërtimet e egra kanë qenë, domethënë, edhe në kohën kur kanë qenë kompetencë e Ministrisë së Transportit dhe jo komunave, dhe ajo mandej ka vazhduar. Не го демантирате ова што ве прашувам. Faktikisht ua sqaroj, domethënë, se për atë arsye, domethënë, në nivel të Maqedonisë, disa herë kanë sjellë ligj për legalizim. Po mos kish pas ndërtimet e egra prej Strumice deri në Strugë, Pra nuk do kish nevojë as për të sjellë ligj për legalizim. Pra qytetarët në Çair, domethënë nuk kanë bo asgjë më shumë se atë që kanë bo, domethënë në nivel të Shkupit dhe nivel të Maqedonisë, dhe kjo çështje fundi fundit. Многу прецизно ве прашав за злоупотреба на стари архивски бројчиња за нови дивоградби. Сега нема актуелен закон за легализација на дивоградби, вие тоа знаете. Ако сега некој направи дивоградба, не може да ја легализира. Треба да се урне. Domethënë, në esencë, aty është për shkak pengesës së ligjit, domethënë, për planifikim hapësinor, që te ne nuk janë, domethënë, ka shumë kompetenca qeveria, qyteti, vonohen, dhe kjo i ka detyruar qytetarët, sepse në fund qytetari, ndash me ligj për ndërtim apo me legalizim, paguan komunalet e njëjta. Në Çair janë diku 200 euro për metër katror, domethënë nuk favorizohet në këtë drejtim. Сум чул и за вас ве бие глас дека сте комшија на многу чаирчења, слично на некои други скопски градоначалници, дека имате скриен имот во многу градби. Mendoj që 20 vjet, ato që e kanë përfol këtë është desh të zbulojnë, domethënë kjo është vetëm një propagandë e qeveritarëve se e kemi prek në Ќе се согласите дека скриено сопствеништво не е непознат феномен во Северна Македонија, напротив. Така? Domethënë si fenomen ekziston. Po pyetja është konkrete, deri tash domethënë do kishin zbuluar, nuk do kishin lënë domethënë që. Имате непријавен имот? Нема. Во Албанија? Нема. Во какви релации сте со, на пример, Ајри Шеј? Да, се знам. Во какви релации сте? Се знам од студиски години. Имате бизнис? Не сум во фамилиарна врска, не сум во политичка, значи, Дали сте лобирале фирмата да го преземе track and trace системот во Македонија? Знаете за што станува збор, за следење на акцизните стоки. Прво, значи, тоа е фирма, значи, која постои 30 години. И вие како Ахмети, кога ќе се најдете во тесто на македонски? Не, мислам, не ми е проблем ни македонскиот, оти имам студирано на македонски. E para, domethënë, është firmë, domethënë, që ekziston prej viteve 90-ta, nuk, është e Shqipërisë, është në Kosovë, është në Maqedoni, është firmë e suksesshme, edhe nuk di për projektin në fjalë, domethënë, nuk di a e realizon apo jo. Уште за неколку имиња сакам да ве прашам. Како би ги дефинирале вашите релации со Еркин Ајдин, Ејуп Адеми, Дритон Шуки? Сите имаат добро разработени бизниси. E para, të parin nuk e njoh, nuk e di kush është. E dyta, Ejupin kum pas shef kabineti në komunë, Dritoni funksionon në Kosovë me biznes, domethënë nuk ka, është njeri biznes. Немате скриено сопствеништво во дел од нивните фирми? Ја. Околу една друга актуелна тема сакам да ве прашам. Каков е вашиот став за ова што деновиве се случува меѓу Израел и палестинците од Газа? E para, domethënë, me keqardhje shohim, domethënë, humbje të jetëve atje. Është një konflikt, domethënë, gjatë kohë, domethënë, që zhvillohet, uroj, domethënë, që sa të mbyllet, sepse humbin njerëz, jetë njerëz të pafajshëm nga të dy anët, humbin jetë qytetarë, domethënë, të thjeshtë. Uroj që ta mbyllin këtë, sepse kjo edhe reflektohet, domethënë, edhe në qiellin tonë. Од демократскиот свет главно стигаат осуди за тоа што го прави Хамас. Dje ma larg, jo hiç ma larg, domethënë, pata një takim me deputeten, kolegen Mizraki, dhe kemi biseduar, domethënë, që këtu, domethënë, s'paku të mundohemi që këtu në Maqedoni mos të reflekton, domethënë, ajo që ndodh atje në lindje, këtu të ruajmë, domethënë, atë bashkëjetesën fetare, ma herët ka pas edhe bashkëpunim ndërmjet komuniteteve fetare të ndryshme, bashkësisë islame, kishës ortodokse, komunitetit hebraik, që sa më pak, domethënë, të ketë ndikime nga kjo e keqe. Во сега еден малку поширок контекст, а сепак поврзано со тоа, каков став имате кон радикализацијата на одредени муслимански кругови, особено во општина Чаир? Mendoj që ky fenomen është prej si pasojë e viteve, pas viteve 90-ta. Mendoj që bashkarisht edhe qeveria edhe komunat duhet të ndërtojnë politika, domethënë që të ketë ma shumë investime në sport, në programe të ndryshme, domethënë sociale, që të jenë inkluzive dhe t'ju mundësojmë të rinjve, domethënë që të kenë alternativë se ku do kalojnë kohën e lirë. Со Реџеп Мемиши лично се познавате? Не. А знаете кој е Реџеп Мемиши? E njoh, domethënë që është hoxhë, por nuk e kom takuar, domethënë, asnjëherë në jetë, por unë nuk jam i prirur, domethënë, t'i konstatojmë problemet, domethënë, thjesht pra të rinjve duhet t'i japim alternativë, programe të ndryshme, inkluzive. Подготвени сте и на тоа да работите? Sa për informim, domethënë, Komuna e Çairit është pjesë e projektit Strong Cities, ku hyjnë, domethënë, edhe kryeqendra të rëndësishme të Evropës. Hiç ma larg, zoti Ganiu ishte në New York, domethënë, para një muaji, domethënë, konkretisht në këtë program. Së bashku me Ambasadën e Amerikës kemi hapë edhe Youth Center, domethënë, në komunën e Çairit dhe po punojnë, domethënë, në programe të cilat do ofrojnë rinisë solucione alternative, programe të ndryshme që të kenë mundësi pra të jenë inkluziv këto tema. Благодарам за овој разговор. Faleminderit edhe juve. По редот на нештата следува саботажата. Автор е Сречко Поповски. Секоја учителка со задоволство се сеќава на генерациите кои поминале низ нејзината школа. Бидејќи не се правеле записи, немало технички можности за онлайн настава и дел од часовите се држале по дома. Спомените се сѐ уште живи и мора да се пренесуваат од колено на колено. Најмаркантните се разбира дека се најинтересните, бидејќи низ учителот и низ ученикот се огледа цел еден период низ кој поминала државата. И ја пројди седум дена, иди кај него, Љупка ни вари кафе. Он се оптегнал на тросет, се чеше од тоа стомак, он вика: „Ај сега да те прашам, шо прочита, да разговараме малку интелектуално.“ Ајма сега не ме замарај, до вчера, еве, игравме карти, не знам, бил у Маврово, не знам што, и си одлага. „А можеш ли, вика, да ми раскажеш што се раскажа?“ На брзинка, ја. Викам: „Чекај, бе, ти шесто одделение ли си? Да ти раскажам, книга да ти раскажам.“ Тие што не сакале да присуствуваат на наставата, биле лоши ученици или застраниле, се разбира дека заслужуваат да бидат ставени на столбот на срамот. Ним, според учителката, треба да им се суди да бидат лишени од сите граѓански права. Листата е долга, но челната позиција е непроменета. Почнувајќи со Шекеринска, која влезот на Македонија у НАТО го прогласи за дострел на нејзината генерација. Види, ваква фашистка нема право да биде, да живее меѓу Македонци. Тој што одлучува за правото на живот или на смрт се повикува на нормите кои важат во новото време, кое почнува да се мери откако така заповедал новиот бог на земјата кој тие покорно го следат. Тие што не знаат, може да научат од кога тоа всушност почнува. 2023 година, значи ја маркираше, е нултата точка од која почнува ново сметање на времето. Новото сметање на времето последно што беше е воскресението или раѓањето на Христос. Точно тоа филозофот, не политичарот, филозофот Владимир Путин го искажа на овој Валдај. Тоа ново доба и тој нов бог веројатно е сосема нормално да имаат влијание и врз креирањето нови истории, уште понормално нови географии. Тие знаења не се општо познати, па затоа право да ги соопштуваат имаат само избраните. Знаете ли дека Македонија на девет подземни езера лежи, бе, човече? Да. Тајланд е прв, 26% има од вкупните водни резерви на планетава и затоа му прават стално вакви циркузи. И овдека ова, Ова Македонија Во Европа сме изворот не. И ти сега со 24 извори си, од Карпатите наваму, по 1000 години низ разни филтри проаѓаат за да дојде до овде вода. Поентата е дека се наоѓаме на копчата на светот и дека од нас зависи кој ќе биде сит, а кој гладен, кој ќе остане жеден, а кој слатко ќе се напие. За сето тоа да се реализира, потребно е само да се оствари уште еден сон. Ја едва и чекам, маштам холандската амбасада да ја затвориме, британската и америчка. Тоа ми се соништа, ќе се ослободи Македонија од еден голем терет. И на крајот, товарот е толку тежок, ама за полесно ослободување од него, треба што поскоро да се стаса до перница. Ајде да идеме. Чекај, прашање. Абе, јас сум стар човек, сакам да идам да спијам. Не се во прашање годините, ама сепак најдобра препорака е да се легне и сето ова да се преспие. Како во сон. Вечерва траевме малку подолго од вообичаеното. Благодарам за вниманието со кое не следевте. Се гледаме повторно в четврток во 20:15 овде на МРТ 1. Пријатно.